Во општина Тетово веќе не се примаат нови барања за субвенции на граѓаните на општина Тетово за набавка и монтирање на инвертер клима уреди за 2020 година. Во архивата се доставени вкупно 1500 апликации, а за сите кои подигнале потврди за предадени печки од ЈКП, а не ги доставиле документите, се најавува и втор јавен повик за два месеца. Во текот на вчерашниот ден заврши јавниот повик на општина Тетово за субвенционирање на клима инверторите, каде што граѓаните во текот на изминатиот период, започнувајќи од 11.8. па се до вчерашниот ден, можеа да аплицираат и да донесат документација со која што понатаму ќе можат да добијат субвенции за поставување на клима инвертори. Инаку бројката од 1500, како што веќе кажав, е пополнета. Меѓутоа, сите оние граѓани кои што веќе ги оставиле своите печки и останати уреди во јавното комунално претпријатие во Тетово и зеле потврда за број, со истата таа потврда ќе можат да аплицираат на идниот јавен повик, кој што ќе биде објавен најверојатно за околу два месеци. Овој јавен повик ќе биде објавен за оние, како замена за оние граѓани кои што не поднеле потполна документација и кои што ќе бидат одбиени на овој јавен повик. Исто така, во тек е отварањето на документацијата, но во тек е и одењето на терен од страна на инспекторите, каде што се контролира дали клима инверторите веќе се поставени. Јавниот повик за субвенции на граѓаните на општина Тетово за набавка и монтирање на инвертер клима уреди се реализира по принципот прв дојден, прв услужен.